Викторија Лоба, Ледената кралица од Русија на Моден Викенд Скопје. Викторија Лоба, ова не ти е прв пат доаѓање на Моден Викенд Скопје. Еднаш ја отвори ревијата на Банковски. Како се чувствуваш сега на ова денешно отварање на Моден Викенд Скопје? Одлично се чувствувам. Да, секако дека не ми е прв пат на Моден Викенд да доаѓам. Исто така ја почитувам многу Света и ми е драго што сум тука. Исто и да видам нови креатори, да видам нешто што се случува на модната сцена во Македонија. Што мислиш од твоја перспектива? Дали македонската модна сцена е во подем? Па да, долго време има константно добри нови дизајнери, што ми се допаѓа, и соработувам со многу млади дизајнери, така да секако дека има голем напредок. Одлично. Кажи ми, дали носиш македонски дизајни? Да, во моментов носам Георгија. Ова прекрасно одело, мешано волна и некој друг материјал. Не сум експерт, меѓутоа јас сум презадоволна од овој дизајн. Кажи ми, дали спремаш нешто ново на музички план или продолжуваш со инфлуенсерството? Многу добро ти оди, морам да признам. Да, секако дека спремам, нонстоп ние спремаме, тоа ни е и уживање и работа.